Во Македонија одсекогаш имало интересни љубовни приказни, но една од нив го променила целиот крај и оставила трага врз луѓето што живеат таму. Во потрагата за големите љубови на овој простор, стигнав до виното. А велат, виното и приказните одат рака под рака. Во потрага по една таква приказна за голема љубов, патот ме води преку Кавадарци, Неготино до Демир Капија. Ова патување ми овозможи две работи. Прво, да пробам една од нашите најстари вина и второ, да ја слушнам приказната за Вила Марија. Зад мене е Марија, или Вила Марија. Под нејзината фасада е сокриена приказната за кралското семејство Караѓорѓеви. Поточно за кралот Александар, кој во 1928 година го купува ова земјиште каде што денеска се наоѓа винарскиот подрум на Еленови. По налог на кралот, на земјиштето се подигнати лозови насади. Но, во истата таа 28 година, кралот посакал оваа убавина, овој спокој, да го подели и подари на својата кралица, на неговата Марија. Е, што сѐ мажот е подготвен да изгради заради љубовта. Во овој подрум се произведува исклучиво црвено вино. Ова е барик вино, произведено по стара технологија, а брендот е Шато Демир Капија. Иако еден жеден германски капетан во 45-та година со својот пиштол го испробувал квалитетот на овие кралски почви, сепак останал жеден. Вакво вино има само во мојата чудесна земја.